Управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија ги усвои пропозициите за натпреварување во Првата, Втората и Третата македонска фудбалска лига за сезона 2025-2026. Исто така беа усвоени пропозициите за куп натпреварувањето во сениорска машка конкуренција за следната сезона 2025-2026. Уште една поголема и поважна промена има со усвојувањето на измените и дополнувањата на Правилникот за регистрација, статус и трансфер на фудбалерите. Согласно измените се отвара можност клубовите од Првата и Втората македонска фудбалска лига кои имаат склучено професионален договор со фудбалер кој согласно својата возраст може да настапува и за младенци, да може и по склучувањето на професионален договор да настапува и во екипата на клубот за младенци. На вчерашната седница на Управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија беше донесена одлука со која Емил Божиновски е именуван за нов претседател на судискиот одбор на местото на Александар Ставрев. Јосип Бартон е назначен за член на судискиот одбор на местото на Дејан Костадинов. Божиновски е поранешен македонски фудбалски судија и долгогодишен интернационален судија со богата кариера на домашната и европската сцена. Божиновски судел на натпревари од Лигата на шампионите, Лига Европа и квалификации за големи натпреварувања. А по завршувањето на кариерата, Божиновски продолжил да работи како контролор на судењето на натпревари во организација на УЕФА и ФИФА. Во рамки на Фудбалската федерација на Македонија, Емил Божиновски одреден период беше претседател на судиската комисија, одговорен за организацијата и развојот на судиите, како и за спроведување на стручни семинари и воведување на нови технологии, велат од Фудбалската федерација на Македонија.